На програмата се дела од Бах, Хендел, Доплер, Прокопиев, кои ќе бидат исполнети во пијано соработка со Оливер Стоименов, професор по пијано во Основното музичко училиште „Ристо Јуруков“ во Кочани. Концертот е под менторство на Ангелина Катмерова Алексова, магистер по флејта, во чија класа Тијана Јовиќ го заврши основното музичко образование. Во текот на школувањето Јовиќ има освоено дваесетина награди на натпревари по флејта во државата и странство. Меѓу нив се и првите награди на меѓународниот натпревар во УП, Република Србија, во 2014 година, на државниот натпревар по камерна музика во Скопје во 2015 година и првата награда на државниот натпревар на млади музичари во 2013 година. Својот успех го докажува и со специјалната награда по предметот Историја на музиката, што ја освои годинава на државниот натпревар по музика во Скопје. Јовиќ има посетувано семинари кај познатиот професор по флејта Дејан Гавриќ, кај швајцарскиот флејтист Емануел Пају и кај истакнатиот професор по флејта на Факултетот за музичка уметност во Скопје, Страшо Темков. Настапот пред кочанската публика за Тијана Јовиќ претставува посебен предизвик и јавно преслушување пред почетокот на новата учебна година. Јовиќ заврши прва година во Државниот музичко-балетски училишен центар „Илија Николовски Луј“ во Скопје, во класата на професор Симона Марочковска Маноиловска.